Денеска од овде ги тргнуваме пред собранието, се собрани подписите за враќање на ефтината тарифа и за окинување на 33%, зашто не крадат за струјата. Почитувани, затоа регулаторна треба да знаеме дека народот го покрадија и жив го дојадија. Затоа ве молиме да се придружите, слободно охрабрете се, придружете се и усмелете се кон оваа граѓанска иницијатива Аман. Граѓанската иницијатива Аман секогаш ќе биде со граѓаните на Република Македонија и пратениците треба да разберат дека оваа држава е од народот, а не е нивна. Приклучете се кон граѓанската иницијатива, дојдете тука заедно, 13.000, да појдиме пред вратите на собранието и да им кажеме, Аман, доста ни е! Еве, после скоро повеќе од 6 месеци, протестиравме, пишувавме по установите, на крај дојдовме до самиот чин да ги предадеме овде се 13.169 подписи на граѓани, кои застанаат, ја препознаа иницијативата Аман, застанаа зад неа и ги дадоа своите подписи. Значи сега еве ние неколку ќе влеземе и ќе ги дадеме овие подписи во собранието, во собраниската овај процедура. Сега нашата работа заврши. Значи очекуваме ние дека ќе препознаа дека ова е навистина граѓанска иницијатива од оние граѓани кои не се во состојба да се ги плаќаат своите сметки, а сакаат, и дека ќе направат нешто, ќе ги прочитаат нашите барања, ќе застанат зад нашите барања и прв пат во историјата на нашата, мислам, државотворност ќе дозволат, ќе направат да се смени еден закон во корист на народ. Ова е пред барање. Ние бараме да се смени овој да се врати ефтината струја, денската ефтина струја. Да, имаме неколку барања, меѓутоа најважно е тоа овде да се води сметка кога се покачуваат енергенсите на овој на нафтените и сите други, да се води сметка секогаш за стандардот на граѓаните. Секогаш и секогаш да им биде народот кога ги донесуваат промените на цените на све.